Беше многу откачено од 12 тереци или како што го нарекуваат 12 тактен блуз, ја ќе предложам да додека сме загреани да направиме уште една тема. Ајде повели. Може, Симон да. Киселички.
Би рекол дека вистинската личност за гостин во Котон Клуб е мојот драг пријател Симон Киселички. Добре дојде, ти посакавме на музичко поле овдека на сцената. Беше љуто. Беше љуто и вистински огноме, би рекол, на сцената на Котон Клубот. И сега малку да ни спаднат емоциите. Добре дојде во нашиот музички дом. Како се чувствуваш? Дали ти е пријатно како што и свиреше прочим? Прекрасно е, само што не знам, например, кога свирам, колку ми е пријатно и колку им правам пријатно на другите или веде ми е пријатно. Па предпоставам дека девојките бидејќи не гледат и се насмеани, предпоставам дека им е пријатно. Да, те нека биде така, супер, него што ми беше муабетов. Фал на поканата. И би рекол се јаке ти дадам една добра комплимента и петка или десетка, со кромичи или со шо. Па нема ваква емисија до сега у Македонија направено. Па, лайв стејдж, и шо си се движи нормално и прилично спонтано и така. Еден мој спортски пријател кажа, абе ти како да си направил кош у малото за да се собирате вие музичарите околу кошот. Тоа у аеродром. У аеродром, да. Тоа е тоа. Така да, добро. Во секој случај ти благодарам што дојде. Да го представиме Симон Киселички за оние кои не го знаат. Тој долги години свири джез. Јас го знам барем 15 на години, ако не се лажам. Па така, сигурно, 15-20 од време, да. Од прилика. Заедно почнуваше со Гоце и со Мучо, ако не се лажам. Со Мучо и со Гоце. И секој вика, Бесаме Мучо, а вика, кај Бесаме Гоце? Гоце, Бесаме Гоце, отиде у Леби Сол да биде, да бива тапанар. Ти баш му е убаво. Стана, супер, така браво. Е, а ти имаш за тебе три седиња. Едното издадено од Скопскиот джез фестивал или двете се издадени? Не, едното е издадено од Скопски джез, ова жуто ошо. Така. Беневентан трио. Така е. Онда второ е Левитейшн, добро. Да. Така е, твоја продукција, да кажеме. Моја продукција, продукција Chicken Madness, у ствари Executive Producent Chicken Madness. Така, и ова трето е се... Ова е Лаколонил Волвокс. Да. Што се случува со Лаколонил Волвокс? Имавте настапи некој скоро? Сега, последен пат, имавме настап во Брисел. Тоа беше, не знам ако не знам, ноември месец и декември, така нешто. Така. Зимно време, знам, беше ладничко, ама ние из Европа си шетавме. Баш убаво. Со комбица. Како се снаѓаш со еминентниот Сашо Гигов Гиш? Многу сме добри. Браво се. Браво, само продолжете така, од вас очекуваме и понатаму убави дела. Што се случува со клубските свирки во градот Скопје, па и во Македонија? Што знам, да. Што се случува со клубски свирки? Знам дека си активен за тоа. Постојат, ги има. И сега, знаеш, што најинтересно е што на местава, кај што не се, нели, секој среда, секој вторник, секој петок свирки. Добро. Тие важат за најдобрите свирки. Него еднаш се менјаат групите. Уеднаш у месец практично испееш свириш. Да, значи... Например, Мала Станица, Магор, го взимаш така и се менјаат бендови. Така. И тој настан клубски и тој као еминентен настан. Да, значи, зависи од денот кој е зацртан како, да кажеме, петок, джез музика се свири во Магор, да кажеме. И тоа тоа е еминентниот настан или како? Петок се свири музика во Магор. Не джез музика, нели? Мислам, да, извини. Да, те разбирам, бите. Да. Значи, попред, заради тоа што, значи нити во мали во мала станица се свири петок джез музика ни сабота, okay. Него постои кој свири у петок, кој свири у сабота, такви се, се има бендови, значи се доаѓаат. Фокс е ок исто место каде што се свири. Каде што се свири? Е, таму се свири джез во петок. Така да то може да повелите и да дојдете. Мислам, и ја не би рекол дека, например, полно повеќе се знаеше за клубскава свирка, например, така. Допред, јас ќе кажам сега 10 години, може ќе ми изгледа смешно на сите, може ми изгледам, не знам, да не изгледам малце многу помлад, ама... Страшно, немој да... Стварно, 98-ма, 99-та... По-страшно е. Клубскава свирка беше
Да, топ, вистинска. Бе. Така е. Стварно, така се менуваат работите. И од ден шест да. Така е, меѓутоа ние сме тука за да се одржиме. И затоа ќе те поканам да ни освириш уште една твоја соло композиција или шо? Може, шо ќе биде тоа, те молам да ни најавиш? Сега вака, тоа сега кога свирам една композиција сам на клавир, значи од албумот Јамајла, кој што не е издан, како овие три. Така. И твоите фанови ќе го очекуваат тоа. Дефинитивно. Мислам дека ќе се спогодиме. Во секој случај мене ми е драго, мене ми е драго што во Котон клубот случајно или намерно се спои со Мишко Парушев и со Диони Стратров и оцирефте тука. Па ја мислам и ако фаќа камера добро. Да. На Levitation, значи Диони Стратров на на бас гитара. И так. Михаил Парушев на бузуки. Така, значи... А стварно на бузуки? Да, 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 на бузуки. Yeah. Тоа е шега, е тоа. Не, никакво шега, абсолютно. Јас сакам да ти подарам едно нешто. Еве, ќе го отворам. Аха, не е отворено уште. Јас ќе го отворам. Ова се вика... Ова е календар, се вика музика. Пред, пред некоја емисија му го подарив на нашиот председател, Ѓорги Иванов, кој ни беше гостин во Котон клубот. О, па може ја утре председател ќе стане. Па не се знае. Не се знае. Ако ми го даиш и на мене. Во секој случај еве јас го отварам ова, ја го направив лом. Ама меѓутам... добро, чекај, ја ти помогнам. Ајте мо. Ајде, еве. Идеме да го видат сите. Добро. Идеме. И јас ќе отворам и ќе покажам една слика која мене ми е така. Многу драга. Добре. За фирмата Divine која направи календар кој се вика музика и го прати по светските музички звезди и светските музички звезди без исклучок сите одговорија на Divine фирмата му вратија и тоа е добро се заблагодарија свака част што тоа вака изгледа еден саксофон еве ја молам камерата да види опа ето вака уметничко дело со музика во сликата. Чекај, Бутов иде на кај саксофон. На кај ова, она. Колено вика, јас сум музика. Ет, тоа се джезерските дострели на, Симон Кизелички, на окото на Симон Кизелички. А те молам да ги слушнеме твоите музички дострели во на едно твое дело. Може, јас се заблагодарувам на поканата, на повели. Се и на поклонот. Повели. И... Пепи. Многу добра емисија. Друже, повели. Твоја е сцената.